Вчера на езерото Мантово, во рамките на првомајските натпревари, а во организација и под покровителство на Општина Радовиш и градоначалникот Роберт Велков, Спортско-риболовниот клуб Крап од Радовиш организираше општински натпревар во спортски риболов во дисциплината ловење на риба со пливка. Натпреварот започна во 9 часот, а учествуваа 13 натпреварувачи риболовци. За прогласување на најдобрите се погрижи судиски колегиум составен од судија од Струмица и судија од Битола. Пред почетокот на натпреварот беше оддадено и едноминутно молчење за загинатите рибари кај Смилковско езеро во Скопје. Пред се сакам да ве поздравам, да ви посакам добре дојдовте на нашето езеро Мантово. И на почетокот, пред да го отворам денешниот наш натпревар, сакам со едноминутно молчење да им оддадеме почит на загинатите пет рибари на Смилковското езеро. Слава им. Слава им. Значи, денеска, согласно програмата на нашиот риболовен клуб Крап од Радовиш, и за прв пат во склоп на првомајските натпревари во организација на Општина Радовиш, го одржуваме нашиот општински натпревар во спортски риболов во дисциплината ловење на риба со пливка. Значи, натпреварот е веќе на обележената патека, сите ја видовте, ги исполнува сите услови за риболовот. Инаку, присутна е моментално белвицата, кострежот, карасот и, ако има некој среќа повеќе, рибарската среќа да улови нешто покрупно. Значи, оваа година, во склоп на првомајските натпревари на Советот на Општина Радовиш, а под покровителство на градоначалникот на Општина Радовиш, и ние влеговме за прв пат како натпревар во риболов. Значи, од страна на организаторот, ние, Риболовен клуб Крап од Радовиш, се обезбедени за првопласираните тројца натпреварувачи медали, дипломи, а од Општина Радовиш се обезбедени исто така парични награди и признанија. Би сакал уште еднаш да ви се заблагодарам за присуството, што дојдовте во олкав голем број, и од мое и од име на Управниот одбор на Риболовниот клуб Крап го отварам овој наш натпревар за отворен. Сега можам да му дадам на збор на нашиот денешен главен судија, Јоцо, да ве запознае со правилата на ждребување и правилата за натпреварот. На крајот од натпреварот беа прогласени и најдобрите риболовци од одржаниот општински натпревар. Првото место му припадна на Раде Петрески, второто место го зеде Драган Пандев, а третото му припадна на риболовецот Ване Трајанов. Пред да преминеме на резултатите, исто така сакам уште еднаш да дадам благодарност до Општина Радовиш и покровителот на овој турнир денешен, градоначалникот на Општина Радовиш, како и Советот на Општина Радовиш. Исто така сакам да се заблагодарам на неколку спонзори, како што се ресторан Шампион Бест Фуд, Фото Сара, Лукас Трейд, Ефтимов Дойл, Суперхит и Калај 2007. Со посебна благодарност сакам денес да се заблагодарам на нашите гости од Пец Пец од Прилеп и од Барбус Битола. Браво! Освоено трето место Ване Трајанов. За освоено место, второ место Драган Пандев. И најдобар меѓу најдобрите Раде Петрески. Неќе бе! Неќе бе, неќе! То, Петко! Таму. Значи, Раде. Ајде.